Забраната за движење на населението на територијата на целата држава е вметнато како превенција од заштита и ширење на вирусот ковид-19. Полицискиот час во деновите од понеделник до петок трае од 19 часот до 5 часот наутро следниот ден. Министерот за внатрешни работи Наќе Чулев на својот Facebook профил извести дека граѓаните се одговорни, совесни и свесни. Генералната констатација е дека тие ги почитуваат мерките за ограничување на движењето. Во текот на изминатите 24 часа, од страна на Министерството за внатрешни работи, констатирано е дека по однос на забраната за движење на ниво на целата држава, 55 лица не ја почитувале забраната за движење, при што се приведени 42 лица, а за останатите се земени податоци и ќе следуваат соодветни мерки. На територијата на државата, според евидентираните податоци, на 159 лица им се издадени решенија за изолација, а 48 лица потпишале изјави за самоизолација. Во државен карантин се спроведени 14 лица.